Светскиот ден на животната средина, прогласен од Генералното собрание на Обединетите нации во 1972 година, се одбележува во повеќе од 140 земји во светот. Во член 8 од Уставот на Република Македонија, животната средина е поставена како темелна вредност и право кое мора да се заштитува и унапредува. Покри уставните определби за животната средина, законски во правниот поредок на Македонија се нормирани и повеќе прописи кои ги регулираат заштитата и унапредување на животната средина во Република Македонија. Законот за животна средина, Закон за заштита на природата, Законот за водите, Закон за заштита од бучава во животната средина, Закон за квалитетот на амбиентниот воздух, Законот за управување со отпадот се дел од овие прописи. Но Штип и регионот се уште немаат решение за најгорливите еколошки проблеми, а тоа е регионалната депонија по европски стандарди и пречистителни станици за отпадни води. Планските депонии е нешто под број еден што треба да се направат во нашата држава. Час поскоро треба. Значи, кој ќе се организирано сметот одложува во планските депонии, кои што ќе речем дека отпадот е економски ресурс. Тоа мора сите да го сватиме. Кога тоа ќе го сватиме и ќе направиме планските депонии, значи нема да ги загадуваме градовите, туку тоа ќе имаме бенефит. Под број 2. Пречистителна станица на отпадните води од канализационната мрежа под нашата бања Убава Кежовица не ни служи на чес. За 25 години, ако не можевме ова да го решиме, е срам за сите нас. Дивата сеча, палењето на стрништата и шумските пожари се големи проблеми во нашата непосредна животна средина, велат од Виножито, од каде сметаат дека, освен со едукација, еколошка култура најефикасно се гради со почитување на така наречените еколошки закони и со казнување на секој кој на било кој начин ја деградира средината во која живееме. Нека ни е честит светскиот ден за заштита на животната средина. Животната средина е нешто најважно за секој човек. Би кажала дека Виножито чесно ја работи оваа работа, едукација за заштита на животната средина. Но не би могла да се пофалам дека нешто е многу променето во нашата животна средина. Сметам дека сите на тоа поле треба да се погрижиме. Правото на чиста и здрава животна средина е фундаментално граѓанско право, чие целосно и доследно почитување представува услов за подобро здравје, поквалитетен и подолг живот на граѓаните. Затоа секој граѓанин е подеднакво должен да го штити, чува и унапредува природниот екосистем. Надлежните, нагласува Народниот правобранител во последниот годишен извештај, треба подитно, без одолжување, да преземат конкретни мерки за намалување на загадување на воздухот и нулта толеранција за сите големи индустријски капацитети како големи загадувачи, кои мора итно да ги исполнат предвидените еколошки стандарди и да вградат заштитни филтри.